Градската библиотека Гоце Делчев од Валандово распишува конкурс по повод 8 март, Меѓународниот ден на жената. На него може да се јават сите заинтересирани. Децата од детската градинка Калинка пак може да учествуваат со ликовни творби кои треба да се достават до Домот на култура 25 мај, најдоцна до 22 февруари. Учениците од основните и средните училишта, како и возрасните граѓани од општина Валандово може да учествуваат со ликовна творба, есеј или песна. Сите кандидати што сакаат да учествуваат на конкурсот, освен кандидатите од детската градинка, творбите ќе ги создаваат во просториите на Домот на култура на 21 февруари, ден за ликовни творби, и 22 февруари, ден за книжевни творби, во периодот од 13 до 15 часот. Темите ќе бидат објавени на денот на конкурсот. Секој кандидат може да учествува само со една творба, ликовна или книжевна, и потребно е со себе да понесат материјал за создавање на творбите. Најдобрите кандидати ќе бидат наградени со пригодни награди.